Во илјадници градови ширум светот денеска се одбележува 22 септември, Светскиот ден без автомобили. Символично и општина Кичево се приклучи кон одбележување на овој ден, при што вработените во локалната самоуправа заедно со учениците од основните и средните училишта од Кичево со велосипеди возеа низ кичевските улици со цел да укажат дека постојат и други алтернативни превозни средства кои не ја загадуваат околината и не прават гужви во сообраќајот. Општина Кичево во соработка со Министерството за животна средина и просторно планирање се вклучува во одбележување на Европска недела на мобилност и по тој повод го одбележуваме 22 септември, Ден без автомобили, кога традиционално кај нас, та и во светот, се затвора една фреквентна улица и се резервира за велосипедисти и пешаци. Во Кичево, како и во повеќето градови во Македонија, денес граѓаните покажаа дека можат, макар и само еден ден, без своите автомобили. Овој ден, кој има за цел придонесување за зачувување на природата преку користење на алтернативни превозни средства, започна да се одбележува во Франција пред шест години.